Американскиот пратеник за регионот и за Косовско-Србскиот диалог рече дека САД го подражуваа диалогот меѓу Приштина и Белград и очекуваа тој да заврши со меѓусебно признавање на двете држави. Палмер нагласи дека САД се партнери во процесот и дека визијата за регионот е да се унапреди диалогот до постигнување конечно решение.